Затоа имам една порака до моите колеги и лекари. Значи, ние покрај стручната литература треба да другаруваме и да ја читаме и Библијата и Божјото Слово, во кое што убаво се напишани овие работи, и кажано е дека Господ Исус Христос е всушност најдобриот лекар и исцелител на сите болести, и во дух, и во душа, и во тело. Исус е мојот центар во мојот живот, алелуја. Во него имам мир, бидејќи Исус вели: "Вие сте во мене и јас сум во вас", затоа што јас исто така сум крштеван во името на Таткото, Синот и Светиот Дух. Така. Го јадам телото на Господ Исус Христос, ја пијам неговата крв и нашиот цар, Господ Исус Христос, бидејќи ние сме во Царството Божјо, го рефлектираме Царството Божјо. Ја носиме таа сила, таа благодат, живееме во Божјата благодат и така натаму, и тоа се рефлектира, нели, создава позитивна енергија, радост, мир и така натаму.